Овде на 300 метра е десено таква субрачајна несреќа, каде што нас, како родители, селото наше две години нема музика пуштено. Две години. Никој никаде. Ја како лепрозен одам, сите бегаат од мене. Можем си заражен ја од место. Разбирате? И се што се дешава? Погинува детето. Погинува заради некој што не гледа и што не ги прати или што не ги поштува прописите. И на крај судството, знае што пред господине? Го осудува една година затвор, објавни обвинител, не се бунит, ние немаме право да се жалиме, тука завршува цела приказна. А тај да речиме до денеска натаму, сите ќе газиме без зашто. За 6 месеца и за една година ја ќе изгазам некого, не е проблем тоа. Собраќајната несреќа во која животот го губи Петар се случува на неколку стотици метри од родната куќа во Тумчевиште. Тоа е на смена. Родителите дома ја добиваат тажната вест. 23 годишен дечко. 23. Би ги рекол на тие што мислат дека јас сега овде изигравам будала, нека дојдат на гроб да видат што имам јас закопано. Да дојдат туе со мене да поплачат и тогаш нека судат. Ето веќе дека да, слободителна пресуда и каква мислат тие. Само нека дојда да запалат свеќа туе и да видат ја што имам закопано. Зашто јас секој ден сум туе, три пати најмалу во денот, разбирате? Зашто ја туе умирам секој дневно?